Две лица тешко повредени во сообраќајна незгода, како и целосна евакуација на вработените во општинската зграда поради земјотрес во Струмица. Овие сцени денеска беа само дел од симулативните вежби на Црвениот крст, противпожарната единица, Центарот за управување со кризи, итната медицинска помош и СВР Струмица во соработка со општината. Подигање на јавната свест за пружање прва помош, како и начин на делување на теренот, сите чинители беа презентирани денеска. Црвен крст на Република Македонија, Општинска организација Струмица, значи, се јавува денес како организатор на оваа активност. Тоа е вежба за евакуација на вработените од општинската зграда, симулациона вежба, евакуација во случај на елементарна непогода, земјотрес. Наша цел со оваа вежба е да подигнеме, значи, свеста кај луѓето за сите можни катастрофи и кризи кои што би се случило, меѓутоа одбележуваме и Светски ден на првата помош. Нашето мото е: секој треба да знае да дава прва помош, не ни треба лиценца за тоа. И посебно оно што сакаме да ја насочиме заедницата, дека барем еден член од нашата фамилија треба да биде обучен да знае да дава прва помош, затоа што човечкиот живот е незаменлив, најдрагоцен и мораме да најдеме начин како да го спасиме. Најчести жртви во такви случаи се, значи, повредените во сообраќајни несреќи, затоа што на време, ако не им се пружи помош, тие најчесто завршуваат со смртоносни исходи. Од Територијалната противпожарна единица од Струмица велат дека на денешната вежба беа презентирани само дел од опремата со кој тие како единица делуваат на терен. Сѐ со цел брза интервенција, а во реални ситуации значат спасување на нечиј живот. Денес цел на обуката, тренингот и вежбата е да се направи проверка на вработените во општинската администрација, како и на пожарникарите кои се дел од просторните сили за заштита и спасување на општина Струмица. Заедно во соработка со Дирекцијата за заштита и спасување, Центарот за управување со кризи, Црвениот крст, Брзата помош и СВР Струмица, во давање помош на загрозени лица во случај на земјотрес во општина Струмица и извлекување на повредени од сообраќајна незгода. Со осум пожарникари се учествува, на сообраќајната незгода учествуваа шест пожарникари и со извлекување на лице од општинска зграда со две лица. Со целосна опрема, да, за таа намена. Ваквите едукативни вежби се планираат и во иднина. Црвениот крст на Република Македонија, односно од Струмица, денеска го одбележува Светскиот ден на првата помош под мотото: „Не ви е потребна лиценца за да спасите нечиј живот.“